На 20. октомври 1915 година во селото Игуменец Петричко, Пиринска Македонија, во зелените подгорја на планината Огражден е роден Антон Николов Попов, публицист, револуционер, писател, пројавен комунистички активист и учесник во илегалната спротива против фашистичкиот режим во цар Борисовата Бугарија, горд и свесен син на Македонија. Антон Попов Дончо го завршува својот живот исправен пред куршумите на фашистичките джелати во Софија на ден 23. јули 1942 година, заедно со Никола Јонков Вапцаров, со кого другаруваат во тек на повеќе години. Го завршува својот едвај 27 годишен живот, така како што им прилега на вистинските народни борци, со песна на уста и со отворени очи кон иднината. Само на полчас пред расстрелот побарува да му биде исполнета последната желба. Се венчава со својата свршеница, пркосејки им на убиците со достоинствен показ на една висока вера во животот. Син на стар социјалистички деец во Македонија, обесен од страна на разулавените фашистички банди на Ванчо Михајловистите во Пиринско во 1922 година, Антон Попов уште од најрани младини бидува задоен со идеите на марксизмот, понесен и закрепнат од револуционерниот дух на делчевата ВМРО. Дедо му, пирински војвода, заедно со своите двајца браќа, паѓа убиен во борбата против многовековната тиранија на отоманските поробувачи. Сирак од своите 7 години, тој го подзема патот на бунтар и противник на реакционерниот поредок. Пат мачен и тежок, преисполнет со нерасколеблива вера во идеите на социализмот и во светлата иднина на својата македонска татковина. По завршувањето на средното училиште во Неврокоп, денешното Гоце Делчев во Пиринска Македонија, му се посветува на учителскиот позив. Најпрвин во родното село Игуменец Гега, село расположено меѓу три граници што ја делат Македонија, граници за кои многупати имал навика да рече дека му тежат како обрачи околу плешките. Уште во средното училиште се зафаќа со антифашистичка дејност, така што се случува да биде исклучен од гимназијата во Самоков, а потоа и како учител прогонуван од полицијата поради бројни прогресивни акции и својата комунистичка ориентација. Помеѓу 1933 и 1937 година работи како учител во родниот крај, постојано оневозможуван и преследуван од полицијата. Есента 1937 доаѓа во Софија и се запишува на Универзитетот на Државното високо училиште за финансии и административен весник, како новинар. Од оваа година, па се до годината на неговата трагична смрт, 1942, и се посветува на журналистиката и публицистиката, занимавајќи се повремено и со уметничка литература. Во предговорот на неговите избрани творби, што се појавуваат 1960 година во Софија, за да бидат набргу повлечени од продажба и од јавниот оптек, без друго поради нивната промакедонска интонација, непожелна за средината и времето, во кој се чини обид да се расветли неговата импозантна животна врвица на творец и револуционер, приредувачот на изданието, неговиот близок пријател и соработник Михаил Сматракалев, Ангел Жаров, ги изнесува следниве податоци. Дончо, како што го нарекуваа неговите пријатели, беше висок на раст,
silen, so belo ubavo trkale stolice, otvoreno čelo i kostenljivo perče. Beše sramežljiv, stutkan na prv pogled. Negovite oči sini, so topol pogled, a nadnjiv mu se nadvisna kako streji vegite koji, štomke zazboruvaše, lesno potreperuva. Zboruvaše tivko, napevno, no ne možeše da ne se podzaslušaš vo negovijat glas, koji što činiš ti agaleše dušata. Anton zračeše so jedna vidljiva, nepristrojena topla nežnost. Ne možeše od nenadež da se vidi kakov požar mu gorivo gradite na ovoj skromen mladinec. No koga toj pod zavlezevo makedonskite progresivni krugovi vo Sofija, koga se frli so žar vo opštestvenite borbi, site razbra deka vo redovite na borcite je dojden borben čovek, gotov da se bije dokraj s omrazenite neprijatelji na progresot. Esenta na 1938. godina se podzborna da se ozdademe makedonski literaturen kružok. Dončo se zafati razgoreno s ova inicijativa. Trpneše od nestrpljivost, sakaše koliko što može pobrgu da stane toa. Zošto li se bavime, zošto ne počnuvame, veleše toj. Ima prekrasni luge za ova rabota. I na vistina, vo tekot na oktomvri, vo stanot na Asen Šurdov, Vedrov, беше формиран кружокот. Поинтересниот и убаво напишан реферат на Никола Вапцаров се искажа многумина. Антон Попов зборуваше со исклучителен занес за важните задачи на кружокот. За големите надежи кои што ни се вложуваат од македонскиот народ, кој сака да создадеме македонска национална литература. Тоа е висока чест за нас, подлекуваше Дончо, да го коваме едното од најсигурните идеолошки оружја на нашиот народ, во неговата упорна борба за слобода и рамноправност. Македонските синови не си ја жалеа крвта за слободата на својата сакана земја. Зарем ние не сме македонски синови? Зарем во нас не гори таа силна синовска љубов кон Македонија? Гори, браќа, гори таа и во нашите гради. Јас длабоко верувам дека ние достојно ќе исполниме поставената пред нас голема задача. И посакувам веднаш да започнеме да ја исполнуваме. Во македонскиот литературен кружок, кој што ќе одвива својата дејност во тек на 3 години, Антон Попов се оформува како вистински патриот-интернационалист. Сматра Калев ни сообщува дека во кружокот диалектичката врска помеѓу комунистичкото движење и борбата за самоопределување на Македонија била неповредлив закон. Ленин беше нашиот општо уважуван учител. Ние сметавме дека ослободувањето на Македонија можеше да се извојува само по патот на општата борба на сите национално и социјално поробени народи на Балканот, под раководство на најреволуционерната класа, работничката класа. Ние си ја представувавме Македонија во иднината како социјалистичка земја, вклучена во семејството на другите ослободени од капитализмот земји. Тие идеи проникнуваат длабоко во душата и свеста на Антон Попов и стануваат негово верују. Борбата за животно остварување беше смислата на неговиот живот. За таа македонска татковина, извишена во визиите на полетниот и смел борец за нејзина светла иднина, Антон Попов нанижа и во прозен запис и во стих незаборавни редови. Во една своја кратка песна, кој испеа следниот во строг. Ти си ми тивка и нежна. Ти си ми малечко мона. Зошто си в црно забрадена? Зошто ли очите модри в бисерите си искапени? Ти си ми тивка и магесна. Ти си ми тажна царица. Ти си ми златна и бисерна.
Ти си ми мојата љубов, малечка моја татковино. Пролечто не си видела, нито пак сонце и радост. Ти си ми пролет разбудена со нежни цвеќа, со галаби. Птица си бела, осудена простори да прелетува. И во песната «Ја сонував родната земја», Попов ја воспева Македонија, прелистувајки страници, како ќе рече, на спомени и нова херојска историја. Летам со мојот авион и гледам надолу позната земја. Виори во облаците се вијат. Снежни вршки длабоко долу димат. Прелетуваат бури, како светкавица гори рбетот на река позната. Земјата в пролет дише. Расцутени се белеат полињата и многу, многу езера не гледаат и воздишуваат со сребрени очи и модреста позлата. Летам и како граната ја сечам модрестата позлата. Подплашени облаците бегаат на групи. Разнежнет се капам во прозирната и ведра модрина и дишам. Дишам без прозорец и го пијам модриот простор. Како на дланка пригушени во полињата, горат со распламтени очи села и градови. Ене го дојрам. Таму се беле ербетот на Беласец. Разлистувам страници на спомени и нова херојска историја. Лерин, Костур, Воден, Охрид, Струга, Струмица, Крушево, Кукуш, Солун, Галичица, Пирин, Пелистар, Шар. Модреат морските брегови и пристаништа. Разбрав позната историја, летам над родната земја. И тоа во денови на крвави витлавици кога не го пресекуваат патот за таму, наместени штикови и телени мрежи. Каква реална смелост. Не сум агент на Срефони или кореспондент на Ројтер. И како така ќе може еден патриот македонски да ја види? Не одстрелувам од гранати и тоа од својот авион, својата земја. Разбрав позната географија, тоа е сон. Си ја сонив родната земја. Неговиот прозен запис за Мелник е впечатлив текст кој уверливо зборува за убавите негови заложби за литературна креација. Живеачите на умирачкиот Мелник живеат со епохата, со тревогите на оваа епоха и го следат со чувство на сите здрави и разумни луѓе од своето заточеништво, крвавото грофтање на војната. Овдека навечер се создава нешто како берза на трудот. Овдека се купуваат аргати. А деновите, аргатски денови ли се? Уште откај двата часот по полноќ, луѓето тргаат по нивите. Брзаат по ноќната лад да наберат тутун. Инаку, запечели јужното сонце, лисјата овенуваат на корените, стануваат лепливи и невозможно е да се берат. Тутунот за овие луѓе е се. Влегувам во разговор со црномуресто момче. Тоа не е родено во Мелник и не памети ништо од неговиот некогашен примамлив чар. За него изминатите години, тоа се спомените за нерадосно детство, бегалски неволици, глад.
Sinna begalec od Demirhisarsko, kaj nego gori živ kopneš za vraćanje na rodno krajnite selski kori i nivi. Trigodišno bilo koga pobegnale od tomu. Što li može da pameti? I od kada je ta želba vo nego? Može bi je vikna rodnata zemlja. Može bi je samo odek kaj nego od ovkanjata na roditelite negovi za tamu. Pust da bi ostanal ovoj zmijarnik, mi se zamešuva vo razgovor od vozrasen čovek. Da si se vratime po našite mesta, tamu nije životot, tamu nije dušata, tamu. Vo negovite beleški razmisluvanja od patot, činiš sekoj red kako da je napojen od bezmerna ljubov kon rodnata grudka i kon izmačeniot i herojičen narod. Nije sme na makedonska zemlja, ni solzi naša. Skapa za nas su žrtvite koji gi zema borbata za slobodo sa krvta prolejana. Triš posvidna stanata su borbata na najsvidnite čeda na mojot narod za našta sloboda. Skapa za nas su jedno golemo i herojsko minato što go spojilo celiot narod u jedna borba, jedna sudba. Skapa za nas su crnite spomeni za jedna žestoka i podlabrat ubistvena borba. Станата скапа и непрежалена за сите прогонети од неа, кои што сунуваат родна стреа, родни ниви, родна реч. Свидна во нашите занеси, во копнежите да видиме таа голема правда за таа разорена окрвавена земја, за тој претепан, поруган, понижен и угнетен и обесправен народ да биде слободен, да не биде земјата слободна. Еве не во селото Барако. Тука била старата граница со Турци. Оттука на југ е македонска земја. Во 1912 година оттука поминувал патот за Македонија, целата под турска власт. Но и целата во својата борба, целата во својот живот, целата за своите идеали, за своите надежи, цела и неразделна во исчекување на збиднувањата на својот идеал, слободна и независна. Цела и неподелена за својата иднина, со многу енергија за борба, со многу самоувереност во својата борба. А ете, дојде коварната 1912 година. Коварна со своите планови за поделба на една неделива целина, цинична со своите планови да се тргува со една земја која што не беше ничија земја и која што ги дотера до очај и бесилност тргувачите од невозможноста на кој да е од нив да ги докаже своите права на собственост. 1912 година. Тоа е еден почеток на една жестока судба, почеток на ново, поцрно робство, на нови борби за поделба на таа ничија земја, вчера и денес повалена жртва на балканските стрвојади, а денес и утре може би апетитна гоштевка на пенинскиот волк. Во овој пролетен априлски ден, толку ароматно дишат расцветените сливи, цреши, праски. Во овој плодороден крај, толку бодар е погледот врз тие ниви и полиња и толку умни се станати овие луѓе од патилата што ги живееле, да би се чини дека при првиот обид за поделба на оваа неделива земја, тие балкански и вонбалкански грабачи ќе си ги искршат главите во првиот пристап. Затоа што ова не е ничија земја, а просто наша македонска земја, наша таткова земја. Земја на рибарите покрај Егејот, на селаните, на ратаите, на работниците, на еснафите, на разгонетите наши браќа по светот, на сите македонски луѓе. Затоа што тоа е македонска земја, така како што е наша крвта која што ни блика во жилите, така како што е наша крв и тело идеалот, да видиме слободно. Posebno je značajno i treba podvlečeno da se naglasi deka Anton Popov, među prvite makedonski intelektualci od Pirinska Makedonija pomeđu dvete svetski vojni, ja pozdravi pojavata na racinovite beli mugri. Za ovaj je govorio me na drugo mesto i ponaširoko, a ovdeka samo toliko da prispomni me. Imeno vo jedan svoj neobjaven eseistički zapis, sočuvan vo arhivskata zaostavnina na Dimitar Mitrev, ličen prijatel na Anton Popov, тој ја поздравува рациновата стихозбирка како ретка литературна појава, подлекувајки. Бели мугри е ретка литературна појава.
се разбира не поради својот јазик. Новото и големото тука е друго. Тоа е поезија најдлабоко напоена со аргатски маки. Аргатска поезија, во која бликаат сосема непосредно соковите народниот македонски црнозем, која што самата е керпич од тој црнозем. И поетот тука е друг. Израснат како аргат, опрлен од аргатските маки, тој ги испејува своите најубави песни за оние, чиј што живот е аргатско тегло. И затоа, како аргатска поезија, неговите песни имаат неспоредлива сила. Антон Попов смета дека Рацин на многу смел начин го разрешува прашањето на една стварност, селско-патриархална, зачувувајќи за својата поезија и национално-револуционерно и битово значење и содржина, одразувајќи чувства и расположби типични имено за една таква стварност. Овие одлики според Попов ја определуваат и засилуваат националната колоритност на Рациновата поезија. Друг еден пријател и близок соработник на Антон Попов од младините, познатиот македонски белетрист Георги Абаджиев, 1910-1963, кој што исто така беше член на македонскиот литературен кружок меѓу двете светски војни, во весникот Пиринско дело Благоевград од 23. јули 1945 година, по повод тригодишнината од смртта на Дончо и по случај пренесувањето на неговите телесни останки во родниот Петрич, вака ни го представува неговиот портрет. Тој ја извршуваше со подеднаква преданост својата работа на класен пролетерски деец и на фанатичен македонски обштественик и револуционер. Тој ги спојуваше во едно единство комунистот и патриотот македонец. Во репортажите и стихотворбите што ги напиша тој, блика нежна љубов кон македонскиот народ и кон ненагледаната убавина на родната земја, непоколебливата вера во слободата на својот народ. Му се радуваше на македонскиот јазик. Тој ја изучуваше музиката и богатите јазикови драгоценности на македонската народна песна. Антон Попов го изучуваше прашањето на македонската нација за правото на самоопределување на македонскиот народ и застана решително на позициите врз кои сега изградена Федерална Македонија во рамките на Титовата Југославија. Антон Попов без друго останува име со кое со право ќе се гордее македонскиот народ. И како што со несокриен патос, тоа на времето го подвлекува Димитар Митрев, одбележувајќи ја појавата на неговата книга. Достатно е сега да речеме, како што е речено во книгата, дека нашиот пирински сонародник Антон Попов мислел и действувал како македонец. Така како што мислат и действуваат македонските македонци насекаде по светот. Поради тоа, Антон Попов останува светол пример за сите нас. Колку гордо звучат неговите последни зборови. Мила мајко, мили брате, мила сестра, умирам за еден нов свет кој што ќе огрее со толку силна светлина, со толку убавина, така што мојата жртва за него е ништо. Утешете се со тоа што за него умираа милиони, илјади битки на барикадите и на војниот фронт. Утешете се со тоа што умирам за правдата. Утешете се со тоа што нашите идеи ќе победат. Умирам горд со името на татка си. Умирам горд со името на својот народ, за чие што добро работев до последен миг. За чија што добра иднина умирам. Ја бакнувам сладко, моји мили домашни. Ја бакнувам за последен пат и мојата стара баба маченица. Ваш Антон. 23. јули 1942 година. Гарнизонско стрелбиште. Thank you.
Letam sa mojot avion i gledam nadolu poznata zemlja. Viori v oblacite se vjet, snežni vrški dlaboko dolu dimat. Proletuvat buri, kako svetkavica gori rbetot na reka poznata. Zemljata v prolet diže, razcutini se beljat polinjata i mnogo, mnogo jezera ne gledat i vozdišuvat so srebrene oči i modresta pozlata. Letam, kako granata je sečam modrestata šir. Подплашени облаците бегаат на групи. Разнежнет се капам во прозирната и ведра модрина и дишам. Дишам без прозорец и го пием модриот простор. Како на дланка пригушени во полињата горат со распламтени очи села и градови. Еве ко Дојран. Се беле таму рбетот на Беласица. Прелистувам страници на спомени и нова херојска историја. Лерин, Костур, Воден, Охрид, Струга, Струмица, Крушево, Кукуш, Солун, Галичица, Пирин, Пелистер, Шар. Модреат морските брегови и заливи, разбрав. Позната географија, летам над родната земја. И тоа воденови на крвави витлавици, кога ни го пресекуваат патот за тамо наместените штикови и телени мрежи. Каква реалност смела. Не сум агент на Срефани или кореспондент на Ројтер. И како така ќе може македонски патриот да ја види необстрелуван од гранати и тоа од својот авион, својата земја. Разбрав. Позната географија, тоа е сон. Си ја сонував родната земја.